Министерот за внатрешни работи Панче Тошковски денеска соопшти детали околу приведувањето на 7 полициски началници и службеници од Штип и од Кучани за издавање на лиценцата на дискотеката Пулс во Кучани. Според Тошковски, досега се опфатени 26 лица во истрагата, но дека тука не се затвора списокот на осомничени. Надлежен јавен обвинител од ОЈОГОК донесе наредба за спроведување на истражна постапка против 7 полициски службеници. Според действијата опишани во наредбата, постои основано сомнение дека осомничените сториле кривично дело тешки дела против општата сигурност. Како службени лица вработени во СВР Штип и ПСО Кочани, како соизвршители, осомничените изготвувајќи, потпишувајќи и одобрувајќи позитивна согласност, му овозможиле на правното лице да се стекне со лиценца за вршење на угостителска дејност кабаре, иако објектот не ги исполнувал законските услови за работа. Осомничените сите заедно предизвикале значителна опасност за животот и телото на луѓето, овозможувајќи кабарето да работи во субстандардни услови, при што починаа 59 лица, а 196 се здобија со тешки телесни повреди. Исто така сакам да истакнам дека до сега има определено мерка притвор за 18 лица, освен овие 7 кои што ќе бидат изведени пред судија на претходна постапка, ќе биде изведено пред судија на претходна постапка уште едно лице по наредба на надлежен јавен обвинител, кое што е поврзано со овој кривично правен настан, а при тоа е едно од раководните лица и во овој момент во Министерството за економија. Од вчера направената контрола на 12 објекти со активна важачка лиценца, до овој момент е утврдено дека 3 од нив не исполнуваат услови, односно минимум технички услови, а сепак имаат активна лиценца за вршење на дејност. За останатите 9 ви информирам дека се уште е во тек проверката на документацијата и во текот на денот ќе излеземе со дополнителни информации.